Тетово е меѓу градовите во кои важат владините мерки за заштита од атмосферската загаденост. Трудовите инспектори за безбедност и здравје при работа секојдневно се на терен. На утринскиот состанок беше договорено да се изврши контрола во компаниите кои веќе биле опоменати. Вршиме контроли поради атмосферска загаденост и забраната дека не сме да се работи на отворено до 11 часот и после 17 часот. Вчера со колегата извршивме по два инспекцијски надзори и тие работодавачи работеа и затоа донесовме решение за забрана во период од до 11 часот и после 17 часот во наредните 3 дена, фактички заклучно со петок, дека не смеат да работат на отворено во тој период на времето. Затоа сега, после ова изјава, ќе тргнеме на терен и ќе ги посетиме тие работодавачи дали ја почитуваат наредбата на владата, фактички и решението за забрана кој се даде до инспекторите на труд. Инспекторите тргнаа на терен. Во индустријскиот дел на градот беа контролирани повеќе компании од градежниот бизнис. Портата на онаа што и ние ја посетивме беше затворена. Во канцеларијата не пречекаа собственикот и неколку вработени. Од утрото се вршеа нарачки на градежен материјал, но доставата беше одложена. Во рече дечо, само робата ќе ви биде доставена после 11 саатот, оти затворени сме до 11. Од компанијата велат дека започнале да ги почитуваат мерките од моментот кога дознале за нив. Како секој граѓанин, инсистираме и ние, ако не 100%, баре тука во близина, да ги почитуваме сите закони. Од колку до колку часот не работите? Па, работиме фактички од 11 до 5, овие 3 дена. Инспекторите во записникот констатираа дека мерките тука се почитуваат, продолжија со контролите во други компанији. Во Скопје, Битола, Тетово и Кичево важи забраната за работа на отворено пред 11 и после 17 часот. Оваа мерка трае до сабота. Доколку временските прилики останат исти и загадувањето на воздухот биде на високо ниво, периодот во кој треба да се спроведуваат овие мерки можно е да биде продолжен.